знаешь, что задание только желтое, знаешь, там только... Дедо всекога се грие, нищо цигара да запали с Кришно. Но я всекога с го карам, цигара не му давам. Продавница, удам чисто, купувам се и се што продавачот ме кара, вино и пиво никогаш не ми дава. Порака ви праќам вам, за да биде здрав и млад. Пие и млекце место пивце, пие и сокче место винце. Дедо виден куджак чади, а мене чадот ми се гади, па се прашвам чисто как ми биле тие кога биле млади.